Братя и сестри, ние по втор път нашето дружение се организираме да одржиме во живот, да одржиме во живот македонскиот патриотизам, кој што е нападнат од целата политичка структура. Заедно со молитва да побараме благослов во оваа наша борба. Спаси ги Господи Твоите луѓе. Спаси ги Боже Твоите луѓе. И благослови го Твоето наследство. Благослови го Твоето наследство. Дарувај му нашиот православен народ. Дарувај му нашиот православен народ. Победи над непријателите. Победи над непријателите. И чувај го. И чувај го. За Твоја животворен крст. За Твоја животворен крст. Амин.